На почетокот неколку стотини, потоа да се соберат неколку илјади, а неофицијално според полицијата околу 10.000 демонстранти кои го изразуваа своето незадоволство по скопските улици. Со извиците „Албанците не се терористи, нема да дозволиме монтирани случаи“, го изразија незадоволството од полициската акција „Монструм“ и притворањето на неколкумина кои полицијата ги сомничи дека го извршиле петкратното убиство кај Смилковци. Собирањето почна по петочната молитва во џамијата Јаја Паша на скопски Битпазар. Уште на почетокот ќе дојдеше до поголем инцидент, кога полицијата, неподготвена, сакаше да интервенира и да го спречи блокирањето на улицата. Со паролите „Аллах е голем“ и „Кој не е со нас е предавник“, учесниците во протестот се упатија кон Основниот суд во Скопје. Засилено полициско обезбедување го чуваше судот. Демонстрантите се обидоа, но беа спречени да го пробијат полицискиот кордон. Тие велат: „Македонци сме и не дозволуваме да има монтирани политички процеси.“ Ова е револт, све е измешано. Револт, талибанци, Афганистан, а ние то никако. Они сами ги убиле Македонци и нас ни е жал што се убиени. Али чисто они знају кој е убиен, само измутена работа, земе Албанци у затвор. Се навикнале така. Велите монтиран процес? Монтирано 300%, не 100%, 300% монтирано. Кој го монтира процесот? Монтиран, да ги најдеме ако е Албанец. Сама власта ги монтира вака, само да избива измеѓу етничка нација вака. Отишле криминалци да ги фатат, што со ајдуци едно друго, сега фрли дека талибанци едно друго. Кај има талибанци? Подели народ измеѓу Македонци. И кокошки полес да ги фати Македонците, ќе се обвинат само Албанците на оваа држава. Само Албанците се терористи, значи, на оваа држава. До крај више. Најмирни, најдобри луѓе Албанците се. Не треба на тој начин да се фаќат, него треба искрено да се наоѓат кој е виновен. Браво! Аллаху екбер! Масата на демонстранти се зголемуваше како што се приближуваше кон владата на Република Македонија. Извикуваа: „Беса сме дале за Косово, животот не го даваме. УЧК, бараме правда, кучиња, Груевски терорист.“ Специјални единици на МВР не дозволуваа демонстрантите да го пробијат кордонот пред владата. Нападнати беа две полициски возила.